Под мотото „Здравје за сите“ годинава се одбележува 7 април, Меѓународниот ден на здравјето. Мерење на крвен притисок, шеќер во крвта, холестерол рано утринава се вршеа во заедницата на инвалиди во Штип. Здравствената заштита треба да биде достапна за секој во секое време, без разлика на пол, раса, вера. Исто така, значи, доста голема улога треба да играе финансиската состојба, значи, да не зависи од тоа пружање на здравствена заштита. Членовите на „Порака“, кои во голем број ги посетија просториите на заедницата, ја поздравија денешната акција, но упатија апел вакви акции да има почесто. Се надевам дека патронажата ќе доаѓа почесто, а сакаме такви активности да има, да се откриват порано сите болести, така сите сме дојдени од Центарот за инвалиди да видиме нашата здравствена состојба. Треба да има почесто. Какви се вашите вредности? Што велат? Имате ли покачен крвен притисок, холестерол, шеќер? Не ми е јасно да ти кажам. Пиете ли редовно терапија? Редовно ги пијам, 24 години, 25 апшини. Велигденските празници ќе го пролонгираат одбележувањето на Меѓународниот ден на здравјето. Во Штип главната свеченост ќе се одржи во вторник, за кога е предвидено традиционално и оваа година да се наградат вработени во Штипската болница, но и свечено да се испратат здравствените работници кои целиот свој век го поминале во оваа установа.